Почитувани гледачи, добар ден и добро дојдовте во денешното издание на летната програма. Се надевам дека сте одлично расположени, како што сме и ние овде впрочем во нашата телевизија. Започнуваме со оние содржини кои што ги подготвивме денеска за вас во ова последно издание на летната програма за оваа недела. Денеска се дружите заедно и со мене и со колегата Вана Марковски, Билјана Дебарлиева, така да ќе биде доста интересно се до самиот крај. На самиот почеток јас би сакал уште еднаш нели да ве поздравам, да ве поканам да останете заедно со нас затоа што мојот прв денешен гостен е еден млад дечко кој што ни доаѓа од Прилеп, со кој што ќе зборуваме за една доста интересна тема, тоест ќе зборуваме малку повеќе за тоа каде е иновативноста во Македонија, со оглед на тоа што тој е млад иноватор, а за што точно се работи ќе ни објасни самиот тој. Би сакала да го поздравам, ние го има 16 години, навистина има доста искуство во она кое што го прави. Како што кажав, доаѓа од Прилеп и работи самостојно на проект за медицински иновации. Имаме доста интересна тема, би сакала да го поздравам Сашо Јандрески. Добар ден, јас сум Сашо Јандрески, доаѓам од град Прилеп, ученик во гимназијата Мирче Јацев, ученик во втора година, како што кажавте претходно, раководител на медицинскиот проект, кој што го започнавме во месец ноември. Проектот е започнат со цел да дојдеме до некоја медицинска иновација. Самата идеја е дојдена со тоа што претходно имав извршено пракса на воитните медицински служби во град Прилеп. Проектот е започнат, како што кажа, во месец ноември 2018 година. Проектот пред се, како што кажав, исто е започнат за една иновација, која што многу, од 1993 година во Република Северна Македонија нема никаква иновација на темата медицина. Проектот се залага за иновацијата, односно за доспевање на пазарот на нови медицински шприцеви, односно нов вид на медицински шприцеви. И самите тие шприцеви се наменете за таа во област на хитната медицина, односно травматологијата. Така, како дојде Сашо ти до идеја да смислиш како што кажав, шприц медицински? Идејата ми дојде со тоа што им извршував пракса, односно волонтирање во витните медицински служби во град Прилеп. И со самото давање на терапиите, односно мускулните и венските терапии, осознав дека доста здравствените работници не само во нашата држава, туку и во самиот свет не се доволно заштитени. И после неколку истражувања дознав дека има многу голем број на заразени здравствени работници, кои што и голем процент го загубуваат својот живот, така, иако вложуваат толку во својата кариера, поради само едно невнимание со некоја медицинска игла или придавање на било каква терапија, дали мускулна или венска. Така. Што тој шприц може да донесе поразлично? Како може да ги заштити медицинските работници? Шприцот што јас го дизајнирав, моментално го достигнува оној степен каде што здравствениот работник нема никаков контакт со пациентот кој што го дава, на кој што е дадена терапијата. Со тоа што статистиките кои ги работам со мојот тим се драстични, односно за болените од хепатит Б во една година, поточно минатите 3 години, се доста драматично, со драматично големи бројки. Так. А за разлика кога ќе дојде на пазарот овој шприц, да се надеваме, ќе бидат многу помали. Пред се шприцот не користи, како што кажав, памук и алкохол за дезинфекција, туку самиот има свој механизам за дезинфекција на пациентот. И самата терапија може да се дозира со тоа што има две мерни скали самиот шприц, има своја притисочна рачка на која во лежиштето на притисочната рачка се наоѓа механизмот, така, кој помага да ја закочи иглата и да ја однесе горе во иглената комора. Иако доста не ви е јасно што зборувам сега, ќе ви се разјасни. Ќе ви биде јасно на публикацијата на 14 септември, која што е закажана пре неколку дена. Публикацијата ќе се одржи во Домот на културата Марко Цепенко во град Прилеп, каде што ќе бидат присутни сите здравствени работници од градот Прилеп. Така. И ќе го дадат своето мислење за мојот проект. Значи треба и оценка некоја да се добие, така? На самата публикација ќе има вклучена дебата, каде што ќе бидат разјаснети и позитивните и негативните страни, така, кои за разлика во мојот проект позитивните страни ги преплавуваат тие негативни страни, кои се во многу мал процент. И многу припазив во работењето на самиот проект е заштита ми животната средина, односно екологијата, со тоа што мојот проект нуди две верзии на шприцот, односно првата верзија е каде што шприцот ќе биде изработен од обична медицинска пластика, така, тоа е за фирми и компании, односно за земји каде што гледаат малце економијата да биде на прво ниво. А додека во поразвиените земји каде што на прво место екологијата и каде што доста е загрозена животната средина, ја имам таа втора верзија каде што шприцот ќе биде произведен од биоразградувачка пластика. Но за разлика ќе биде малку повисока цената од обичната пластика.
Кажи ми и тоа, имаш тим со кој што работиш? Да, во оваа прилика би ги поздравил. Јас работам со тројца професори. Професорката така. Стефани Видеска, која што предава во гимназијата во гимназијата Мирчаце во град Прилеп, по македонски јазик и литература. Таа е задолжена за лексиката и целата литература, како што и веб-страната, сите колумни кои ќе бидат објавувани. Mm-hmm. Професорката Наташа Милевска-Михајловска, која што веќе 7 години ми предаваше по биологија. Имаме доста успеси заедно со нея, се понад преварите по биологија. Така. Ми ќе поздравувам. И професорката Моника Јанкуловски, која што е дипломиран професор на ПМФ Скопје по математика, односно наставна математика, и таа е задолжена за сите тие пресметки кои што ги вклучуваат графиконите на заболените за хепатит Б, популацијата, пластиката, потрошувачката и сето тоа го работиме заедно. Работата, како што кажа, започнавме од месец ноември. Тимот е формиран во месец февруари, бидејќи со осознавањето на мојата идеја не можам веднаш да почнам да работам со целиот тим. Првата идеја на која што дојдов јас на самиот шприц беше со доста механизми, кои што иглата излегуваше под притисок и кога дознавме веќе кога беше сработен тој модел, дознавме дека цената ќе биде многу поскапа и нема да биде толку функционален колку што е втората верзија, додека втората верзија не захтева никакви механизми, механизмот е сам во лежиштето на таа притисочна рачка, со тоа што нема никаков проблем околу додавање на додатни механизми и трошење на повеќе финанси. Така, значи, твојата првична идеја до сега, онаа која што имаме финалната, се менуваше од самиот почеток да. До сега? Да. Првата идеја која што ја добив, како што кажав, не кога ќе ги земиме споредба сега, моделот што е денес изработен, и моделот кој што го работев ја во месец ноември е сосема различен модел, но ги задржав критериумите кои што сакав да ги постигнам и ги постигнам так. Тоа да немаат стресените работници контакт со пациентот кој што го дават, на кој што ја дават терапијата, и воедно да биде многу поекономичен и да ја заштитиме животната среда. Супер, одлично. Имаме ли такви случаи со заболени здравствени работници кај нас во Македонија? Лично јас додека извршував праксата, односно волонтирањето во итните медицински служби, се затекнав ми самиот кадар со кој што работев цело време, постојано знаете кога ќе дојдат во недела, во неработен ден по многу пациенти, цело време се дава терапија, се трошат енормни количини на инекции и цело време мора да бидете внимателни тоа како ги даваме ние тие мускулни терапии. Доа и јас имав контакт со тоа што со валкана игла, веќе искористена игла, додека со мојот модел на шприц тоа нема да биде возможно. Значи тоа што сакав да го постигнеме веќе постигнато, а конкретно во нашата земја сите здравствени работници на еден директен начин се загрозени, посебно од хепатитот Б и С. Со тоа што на светски рамки, во светските организации, доколку некој од здравствените работници, тоа тека извршува својата должност, дојде до загрозување, поточно да се боцне со игла која што не е веќе, која што е веќе користена. Так. Има цел протокол каде што се забранува неговото работење, се додека не се направат некои испитување, па повторно да се врати на работа. Так. За да се спречат тие проблеми, би било добро да се користи твојот шприц, така? Да. И исто така, мојот шприц е наменет конкретно, значи, како што на почетокот кажав, за травматологија, односно хитната медицина. Mm-hmm. Како што кажав, со обичен шприц кој денес го користиме, не можеме да ставиме инекција возајќи во амбулантно возило со брзина од 40 до 60 км на сат. Или пак каде што стварно минутажата е важна за да се спаси животот. Со мојот шприц може, значи, во енормно многу време, во енормно кусо време да се дозира потребната терапија, да се стави потребната терапија и да се извади без никакво загрозување. Има свој недостатоци шприцот, кои што, како што кажав, се преплавени со позитивните страни и тие недостатоци се многу минимални, кои што ги дискутираме со сите здравствени работници од град Прилеп, каде што ќе биде присутен и градоначалникот на град Прилеп, Илија Јовановски. Така, јас како што видов на интернет, првично таа твојата идеја му е веќе објасната на градоначалникот, гледа фотографија и како тој ја прифати, како тој го прифати овој проект. Тука морам да напоменам со тоа што имам еден вид придобивка јас, поради тоа што градоначалникот не е еден извонреден доктор, специјалист по ортопедија, и многу на полесен начин можевме да се разбереме веќе на која тематика разговараме. Тој со голем ентузијазам го прифати нештото и му е многу задоволство со тоа што има деца кои што работат такви проекти. А од Прилеп Плюс. Да. И со тоа што ми даде поддршка и уште имам неговата поддршка и благодарам на Општина Прилеп што застана позади мене, како и Министерството за здравство на Република Северна Македонија. Се надевам дека сето, како и што досега се изведуваше по план, ќе биде така изведувано и дека ќе достигнеме, ќе го достигнеме тој врв.
што веќе сум го замислил. Така, кажи ми за кого рековме дека е закажана публикацијата? Публикацијата е закажана на 14 септември. Подготвен ли си? Да, значи апсолутно подготвен, спремен и во нечу... со душа чекам да дојде. О, возбудена со душа чека да дојде. Кажи ми колку време волонтираш во Прилеп? Во Прилеп волонтирам од 9 одделение, со тоа што волонтирам цело време во Црвен Крст, веќе 7 години ги завземам првото место за прва помош, пружење прва помош. Така. Годинава заминувам со мојата екипа на државно, па се надевам и на европско првенство. А паралелно со тоа волонтирам во Борка Талески, нашата општа болница, на одделенијата на педиатрија и хирургија. И паралелно кога имаш потреба во итните медицински служби во град Прилеп. И верувам дека така те се родила љубовта и за медицината и можеби да. Сакаш да бидеш еден доктор еден ден? Не можеби, толку со сигурност толку би сакал. Сигурно ќе бидам. Да. Супер. Тоа е тоа што во мојот проект сакав да го изјаснам и да ви го пренесам и би ми било задоволство како што ќе гостува и вашата телевизија, ќе гостуваат и други телевизии на настанот, так. Да проследат што точно сработил мојот тим и конкретно од која идеја. До каде што идејата каде што сме почнали, до каде што сме стигнале денес. Така. Пред неколку недели беше продуктот патентиран, со тоа што е заштитен под моје име и презиме, значи доколку дојде до некоја ситуација мора да некој да го преземи, мора законски сме заштитени. Печатот ни е доставен и сето е подготвено за на 14 септември. Да, и Сашо е подготвен за 14 септември. Јас ги поканувам сите прилипчани да дојдат во Марко Сепенков да ја дадат да ја дадете вашата поддршка на ово младо момче и јас сум сигурна дека со оваа твоја идеја би ги инспирирал и другите млади да направат нешто слично, затоа што исто веќе не може, така? Да. Да. Се надевам дека целата идеја, целата твоја идеја е примена со во вдушевување, како кажавме од градоначалникот и од медицинските работници, така и од семејството, пријателите. И општо ќе биде така и од цела Македонија, затоа што ете ќе слушнеме на публикацијата што се може да помогне, тоест на кој се начин може да помогне овој медицински шприц за да се спаси живот. Сашо, ти како што кажа си спремен, јас те благодарам многу што дојде. Ете ги искористивме овие неколку минути за да ја споделиме ова, да го споделиме овој негов проект. Ти посакувам многу успех. Како што кажавме, ќе бидеме присутни на публикацијата, ќе видиме колку си се спремал, вака како што ми изгледаш доста спремно. Ти посакувам многу среќа и да се видиме во некоја следна прилика. Благодарам. Во оваа прилика ви ги поздравил сите гледачи на канал 5 телевизија и се надевам дека на 14 септември ќе помине се како што треба. Во колку часот да ги поканим најмногу прилепчани, верувам дека ќе дојдат. Дефинитивно не е одреден таймингот, но најверојатно ќе биде во од 8 часот почеток, 20 часот, со тоа што ќе трае час и половина, максимум 2 часа, со тој период на дискусија. Добро, ти секако ќе си ги известиш сите. Да, ќе бидат доставени покани, ќе бидат доставени покани до самите телевизии и до сите здравствени работници. Исто така во план ние после месец ноември најверојатно да имаме една публикација во град Скопје. Таа публикација ќе биде исклучиво за здравствените работници, најверојатно во 8 септември или во клиничкиот центар на град Скопје, каде што исто ќе бидат дадени мислења од самите здравствени работници. Так, баш ми е драго што е тоа така. Те благодарам за гостувањето. Те посакувам многу среќа и успех. Ете, млад дечко на 16 години, наместо да седи на социјалните мрежи и да се го троши залудно времето, направил нешто во својот живот и патентирал свој производ. Секоја чест, Сашо. Останете со нас, почитувани гледачи. Краток блок на реклами би сакала да најавам во продолжение. Секако, после тоа продолжуваме понатаму со нашите следни гости. Останете тука. Еве сме повторно назад, продолжуваме со летната програма и со мојот втор денешен гостен, за кој што ми е посебно драго што е тука, затоа што тој некој бран, нов бран на музичка револуција која што се случи во Македонија и такако заслужува поголемо внимание. Веќе многу добро знаете дека одлично соработуваме со сите момци од Urban Records и би сакали почесто да ги имаме тука, затоа што направија многу големи промени, посебно кога станува збор за музиката. Верувам дека и тие се свесни за тоа, затоа и кажав, ни треба
бараат почесто овде затоа што и напорно работат. И јас мислам дека веќе не можеме да постигнеме кој снимил песна, спот, кој кај бил цело време се активни. И од нас само поддршка и само напред за тоа. Денешен гостем прв пат заедно во летната програма се дружиме со Тракер. Мислам дека тоа уметничко име некако многу подобро ви е познато. Неговото име е Андреј Трајковски. Андреј, добре дојде. Добре, баш ми е драго што се дружиме прв пат и што се тука заедно со мене. Мене ми е многу драго. Како се кажи ми? Супер сум. Ние со колегите мислевме дека си прво кошаркар, ама ти еве си бил кошаркар, си играл, ама не професионално. Не професионално, да, па сите сме били фудбалери, кошаркари, да. Пливачи. А машки сте. Да, па или тенисерки, или тоа све машко-женско си, да. Не знаеш како пејачките обично се докторки. Не знам дали така се забележал дека пејачките повеќето што се бават со музика се поврзани со медицината. Па, за машките не ми е, да, не ми е така. Ај старлети? Да, или кошо рапер која не успеа станува диджей, така со пејачките. Не го знаев тоа дека рапер станува диджей. Да. А ствари да, држи вода. Кога ќе размислиш? Кога ќе размислиш, да. Добро, ти не си бил диджей, ти си играл. Не сум бил, да. Сега да и бев кошаркар, па сега сум рапер. Здраве, ќе била ми диджей. Добро, добро. Сега држи се за рапот, може? Да, да. За Тракер, јас слушнав за тебе, мислам, прво видео кој што го изгледав од твое е Шампиони. Нешто кое што многу посебно ми се допадна. И јас сите кои што биле од Urban Records овде, кажувам дека вие сте сите толку многу слични, а сте сите различни еден со друг. Ти, Таско, Двата Бона, Јосиф, значи сте комплетно сите различни светови, а па сите заедно многу добро функционираат. Да. И некако гледа ми се поддржувате. Мене тоа посебно ми се допаѓа. Одличен пример сте за да се направи нешто убаво. Тоа е како една машина, како една фабрика. Ага. Секој со различна работа, ама сите да работиме за едното исто и излага еден продукт. Да. Исти. И тој продукт е многу успешен. Да. Како што кажав на почетокот, донесовте буквално најголемата промена на музичката сцена потекна од тука и гледам дека сето тоа многу добро ви оди и се што одеднаш преку ноги во Македонија, така изгледаше дека е преку ноги, јас верувам дека не беше... Беше преку ноги. Беше преку ноги, ние не очекувавме. Затоа, која беше, мојет ли беше прва песна за која што почна се? Да, мојет пукна. Да, тоа беше... така и дознав ја за Двата Бона прв пат. Мојот беше преку ноќ. Све претходно што правевме немаше некој успех, кузина. Не, сакам да кажам, изгледа можеби преку ноќ затоа што вие постоевте и пред мојот, да се разбереме, вие правевте песни и пред мојот. Да. Постоја Два Бона, постоевме. Ја, Таско, Јосиф, сите функционира. Ама никој не слушнал ни видео. Зашто така, што се случи? Епа, не знам, изгледа тогаш било моментот, тогаш кажал, тогаш било пишано да се деси. Мојот беше, да, песната која што е го промени цел правец. Да, мојот ја донесе револуцијата, новиот бран. Чак, тој звук. Ама Urban Records се постоја и пред... Urban Records постоја 2009-та. Да. Да. И после 10 години, веќе сите знаеме кој се во Urban Records, што прават Urban Records, веќе се ние јасно. И поради тоа ми се плачеше кога правам вака муаве. Немој. Немој сега и јас нешто со во емотивните деновите молам, немој сега такви тажни теми да правиме. Добро, сега сме веќе 2019 година, од помладата па генерација нема кој не знае. Кој се Urban Records, кој е Таско, кој е Тракер, кој се Двата Бона, чека кој заборав, Јосиф. Јосиф. Иво го имате сега? Го имам Иво, Иво, да. Иво не ни бил. Иво не било, треба да дојде Иво едно дете многу талентирано. Ага. Песната што ја изводи сега, ако ја гледавте, е моја прва песна. Не сум. Моја прва песна, снимена. За прва песна е нешто... Вау. Вау, да, баш вау. Од Иво има многу спремен материјал, се очекува да стигне тука до наш левел. Така. Заедно да функционираме све на ексклузивец на Urban Records, че не е воопшто на страна, тука е со нас. Так. И... Како се собирате во Urban Records? Како подпишувате договори? Треба ли некој протокол? Што треба? Нема протокол. Гледа, ние пред сва сме другари. Да, тоа посебно ми се договори. Да, долги години уназад. Значи, од деца сме другари, имаме договори, меѓутоа тој договор е чисто да биде формула. Ние нема да се свртиме гарпере на друг, нема некој некој да... Оваква. Да се разделите, да се издадете, не знам да, така. Да, тоа нема да се случи. И договорот е чисто за не дай Боже. Да. Да, си работиме, си правиме песнички. И некако па сите песнички, ја што викам, сите па хитови. Е, па тоа се тие 10 години уназад работа. Так. За сега да не утнеме ништо. Так. Знаеш како, јас
може би ќе се сложиш со мене, се во Македонија што е некој успех преку ноќете, да го кажеме дека е така. Колку љубов носи, толку мислам дека носи и, знаеш, она лоша негативна енергија. Се соочувавте со такви работи на почетокот? Ни на почетокот и сега. И сега. Некако мислам дека луѓето, сега да кажам во Македонија, може ке сгрешам, тоа е општо сегде во светот, но успех е нешто што не може да се прости. Да. Тешко луѓето простуваат успеха, вие... Тешко го прифаќаат. Или тешко го прифаќаат. Тугиот успех. Да. Некако, не знам, кажа Таско и Кун во една песна, доста ги да зборат, ни в Гјадели во Мора. Так. У Air Max и некако држи вода тоа. Ама мора луѓето да знаат дека вие сте работеле за да стигнете до ова. Не си ти денеска станат од кревет и одеднаш си толку познат како што си сега. Вистина. Значи, да. Тоа има напорна работа, значи луѓето се трудале, пишувале, колку песни сигурно канта имате фрлено или нешто не успеало, значи народски нешто, викаме, треба малку фурнилеп да изедеш малку повеќе за да стигнеш до тука. Има жртви, еве, сигурно се откажувате, вие немате професија, не сте доктори, не сте адвокати, мислам. Вие сте музичари. Па, има овде многу голема жртва во ова. Не можеме да се класифицираме како музичари, зашто искрено не знам музика. Мисли, сум учел, нити сум пеел. Значи го немаш тоа школо, тоа образование, да. Се се осведува на талент. А професија, значи мојата професија е сосема нешто друго што работев, нема да кажам. Така? Ама немаше врска со музика, исто и двавона, тоа што го работеа немаше врска со музика и Таско исто така. Тоа само ви стана, тоа ви беше хоби, така? Не беше хоби, да, и одеднашка љубовта стана работа и тоа е тоа. И еве сега каде сте? Вака сега тука имаме канал 5. Тука, да, па тука во канал 5. Што реално? Да. Иначе кој би рекол дека ете порано? Што ќе правиш ти во канал 5? Да. Добро. Играш кошарка. Ке играш кошарка, да, баскет. Вака сега денес имаме две песни од тебе што сакаме да ги слушнеме. Неволја е нешто кое што излезе последно од тебе и така баш нешто летен хит. Тоа сакам ти кажам, пак е нешто различно. Па ти да. Сам работеше на ова или ги имаше момците околу тебе? Иваја. А без Глав. Иван ништо не правиме. Нормално дека без Иван ништо руба не корс ништо не прави без Иван. Да. Она е увото на екипата. Сам ја работев песната, немав некоја помош од екипата, пошто сами си ги правиме. Да. Ја исто не му помогам, а Таско, Таско знаеш што прави. Така, така. И се тоа, ама Иван ми помогна за песната, за музиката, јас си го напишав текстот, си мислев мелодијата, си ја снимивме, запаливме количката, на езерце, спотчето. Се беше супер. Да, и некако многу убаво, едноставно споче, тука нешто, да. Езерце, девојче. Езерце, девојче. Просто едноставно, ама убаво. Да. Немаше некои компликации тука, па 300 луѓе, па свашта да, нешто. Да, тоа и беше намерата, да биде лесно, лесно споче, лесно песниче, прифатливо, свири по радија, супер. Да, убаво поминува, да ти кажам. Да. И хите за тоа што, знаеш, еднаш ке го слушаш и после се го подпевнуваш. Да. Барем неволја, така ти влегува нешто во ово, неволја, неволја. Да. Добро, ајде додека зборуваме за неволја, да ја пуштиме. Тоа е последното нешто од Тракер. Веднаш после, у ствари на крај, ќе слушнаме и Шампиони, песната со која што јас реков, кој е овој дечко, чекај таму, гуглав, правев све и после. Тракер, еве го тука во канал 5, дечкото за Шампион. Но прво да одиме со Неволја режија, па веднаш после тоа се враќаме и продолжуваме понатаму со нашиот разговор. Само ти, само ти, само ти. Она е предобрана, тоа штикла.
se krije nevolja pod ta šminka. Takva ne mi treba, nema da je vidam. Takva ne mi trebaš, nema da te imam. Ja te varam posle dva, moja troj ti zvoni, ova ne sumnja. Mora da je alkohol, alkohol. Mene mi je povek od jasna. Ja dadov se, ja barav malku vremen, ovek je kasno. Ne igraš vera, ista si ko meni, to mi je jasno. Se kao da te prebola, znajem da kad si nevolja, nevolja. Koliko poveke se trudam, poveke mi begaš, ja poveke i nudam, poveke mi zemlja, to možeš samo ti, to ako prej samo ti. Ja voli neka me sudat, može da ga treba, ja nemam što da gubam, izgubim sum grej, to možeš samo ti. To ako prej samo ti, to ako možeš samo ti. To ako prej samo ti, znajem da kad si nevolja, nevolja. To ako možeš samo ti, to ako prej samo ti, znajem da kad si nevolja, nevolja. Mene mi je povek je od jasna. Ja dadov se, ja barav malku vremen, ovek je kasno. Ne igraš fera, ista si ko meni, to mi je jasno. Se ja kada te prebola, znajem da kad si nevolja, nevolja. Nevolja. Najgolem kritičar mama li je za pesnama, mi interesira. Mama, da, najgolem, ne, majka mi za pesnama najgolem podržuvač. Така, шо ти вика? Да, морам ни пратам едно полјубче. Гледа ли мајка? Дај Боже. Ајде, поздрав до мајка. Прашав ова прашање за тоа што сега додека одеше баш ми спомна. Леле, вика на мајка ми колку се допаѓаш ова песна, на мислам. Па добро, жена ва се сака такви. Не знам дали вика дека сум и син. Изгледа. Што ти вика? Леле Андре. Преубаво. Леле Андре. Леле Андре. Си ја пушта сигурно жената дома на YouTube. Ја пуштат на радио? Да, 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 сум ја слушал на радио. Ма ова е летен радиски хит. Баш така. Дефинитивно. Тој беше целта со песната, да биде летен радиски хит. Добро, така и треба да се експериментираш. Да, знаеш, тоа беше една дупка, така една шаблонче, летен радиски хит, што пишува на него и мора да се пополни. И тоа, да го тргнеме на страна и од денеска се снима ново, малце по-различно. Да, тоа сакаме да спомнеме дека денеска Тракер снима спотов, приквечер снимаш? Вечер. Вечер. Да падне сонце. Е, сега мене многу ми интересира една работа. Сега видовте Тракер во едно издание вака, лежерно, видовте девојка, море ќе кажев, езеро, мост, палма, значи најпросто и наједноставно и све се звучеше супер. Ама сега што се случува? Раперите се познати по коли, женски, па разголени женски, па не знам таму што, знаеш што сакам да кажам. Тоа ќе го видиме во твојот нов спот? Па да. Не, не баш. Не баш. Ја вака пред све се држам до рилот. Аха. Ради, значи тоа што иди докај што ти е чергата. Добро. Значи ја разголени жени дома да ми трчат немам. Немаш. Така да голи жени во спотот нема да има, а нити па имам некој без Николи. Така да се што ќе видиме во спотот ќе биде нешто многу креативно, нешто што секој ќе може да се пронајде, секој што да го речам малски, градско дете, разбираш. Се што е достапно, сакаш да кажеш. Се што е достапно, да. Значи, мора луѓето да се пронајдат по песната. Така, нема да бидеме 50 Cent. Да, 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 мислам, можеме да бидеме, ама не е тоа тоа. Што ако јас си појавам со некоја јака кола и после ќе ме видат со мојата кола, што не е толку јака на двор и ќе ми речат, кај ти е кола? Кај ти е колата? Ја нема колата. Ето, тоа ми се допаѓа што сте баш така реално што си снимате. Мора да сме реални. Да? Да. Тоа мора сите да го знаат, дека дичките од Urban Records се реални и прават реални, создаваат реална музика и реални спотови. Така е. Да, баш ми се допаѓа. Многу ми интересира, значи од кој ќе ќе ајде ќе дојдеш пак ќе го промовираме спотот се, мајка ти што ќе каже. У Андри Неволја ти беше боље. Така ќе каже. 95% дека така ќе каже. Или ништо нема да каже. Или ништо нема. Да. Не, сигурна сум дека ќе ти кажа Неволја ти беше подобра затоа што таа е песна која што доспева и до повозрасната генерација. Реално да бидеме вас таргетот кај вие кај помладата генерација, што не значи дека и повозрасната не ве слуша, но ете гледаш кај повозрасната генерација веќе проаѓа нешто друго. Би прошло Неволја, не знам кај Таско ни пројде Убиме, кај Двата Бона пројде Бела ног, значи тие песни се ваш контакт со повозрасната публика. Да. Што верувам дека треба да си правите експерименти. Па мора
мора да им обрнеме внимание на поотрасна публика. Така. Ние правиме музика за секој, буквално за секој поединечно. Така. Не може да правиме само музика за деца или строго музика за возрасни, мора да има за све. Да си имате различна популација. Кажи ми, што се случува се друго во Urban Records? Сите се работите као и заедно и посебно? Работиме заедно и посебно, работиме турбо, не сме престанале буквално секој ден, нон-стоп, all day, every day. Добро, ова е работа која што нема работно време. Нема работно време, да. Ова стануваш и може, не знам, од Сабајле ке ти дојде некоја инспирација? Од Сабајле, навечер, зависи како може на средјурка да ми дојде инспирација, се случувало. Да бидеме искочени, ајде идеме у студио да снимаме песна, так, да направиме хит. И не одите да и знаеш. Правите хит? Да. По 10 песни една ќе се погоди. Да. Ние снимаме нон-стоп. Убаво кажав, јас сигурно се фрлирам многу песни во канта, вака кој што не, може не се фрлирам во канта. Све за све тренинг, за све школа. Ако да. Едната песна не ти е доволно добра, ќе знаеш што да направиш следната ти биде. Така. Андре, ме интересира, ти кога беше мал, што сакаше да бидеш кога ќе пораснеш? Сакав да бидам рапер. Тоа ти е жилба од дете? Па да, зашо Urban Records влегов на 14 години. Добро. И од тогаш сум сакал да бидам нешто. Еминем. Па да, да речеме. Абе, како го погоди? Го погоди, да. И ете сега ми се остварува, да речеме, тој сон. Ама, нема на почеток смешно. Мислиш ли дека треба уште време за уште поголем успех? Нормално. Никош не можеш да кажеш дека си успел. Затоа што верувам дека не сте стационирани само тука да бидете... Не, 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 никако. Ке бидам звезда во Македонија. Никако. Не, ке бидам звезда и надвор, затоа што гледам дека секој од вас почнува да се шири и надвор од Македонија. Да. Мора. Зашто би се ограничил само на так. Една одредена маса на луѓе, публика? Така, па добро, ова е уметност која што и не треба да се ограничува. Нема стоп, да, љубовта ни стана работа, нели, кажавме и ќе работиме додека ми држат гласните жици, додека можам да снимам, да. Така, ама гледам дека контактирате и со доста звезди од надвор. Да. И веќе секој од вас почнува да има песна со некоја рапер, посебно Србија, не знам се, Бугарија, влегувате на тој пазар. Србија, Бугарија, Албанија. Ех, се рапери, многу, многу рапери има всушност. Има рапери, Кукун кажа сега во една песна и долите ми стана ривали. Што то негде си да се пронајдов му тоа. Па да, реално ова е многу голем успех. Не е си направил една песничка, за те свири на YouTube и тоа е тоа. Да. Што мислиш нескромно? Колку Urban Records и сите членови на Urban Records покренаа баш еден нов правец на музичка револуција, каде што стана, нема си израза, може би опасност, не е вистинскиот збор, но како некоја закана за другите музичари во Македонија. Ме сваќа што сакам да ти кажам, не е тој прав збор. Ние, пред да се появиме, немаше музика доволна во Македонија. Едно време ич немаше, знаеш. Ич немаше, тоа ти кажам. Значи, немаше луѓе што вадат песни, немаше нова песна, некој да објави на Facebook, на Instagram песни, да пише ново. Кога што прават? Немаше. Да. И одинашка ние се појавуваме со нешто сосема не чуено до сега и за некои сме... Некои си викаат што е ова, кои се овие не сакаат, ама па да. Ние се ложиме на западот. Разбираш, да. Го донесовме тој стил тука. И сега да. Луѓето што слушаат странска музика у тој фазон, одинашка имаат што да слушаат на нивниот јазик. Кај назва Македонија. Да. Конкуренција сакам да има, меѓутоа нема. Па да, не може едни на други да се видите конкуренција се од Urban Records за тоа што вие сте единствени тако што го правите тоа. Единствени. И многу ми е жал што нема тоа што нема конкуренција. Сакам да има некој што публиката ќе се двои. Аха. Јас ќе бидам дима... или од овие или од овие. Да, дима како... динамика. Јас ќе бидам или за, знаеш, порано како се двоевме, ќе бидам или за Britney Spears или за Кристина Агилера. Е, па тоа. Се, ако ја сакаш Britney, не може да ја сакаш Кристина или обратно. Ако се појави некој доволно компетентен. Да сгази на сцена со некој нов стил на музика кога што направивме ние, тогаш фановите, тогаш ќе има акција, ќе има динамика. И да, ќе биде позабавно. Ќе биде добро, има публицитет и за нас, и за него. Так. Публиката ќе се двои коментарите на YouTube ќе бидат овие се боле. На нашата песна ќе биде не, овие се боле. се, се,
се дешава нешто. Да. Порано имаше така, збориме за 10 години на музичката сцена, имаше многу голема акција. Последно време немаше ништо. Штама и сега излеговте вие, но пејачите се уште мислам дека се задржат на страна и се уште се секој во свој шаблон од оние барем кои што ги имавме. Јас мислам дека ова беше и доста паметен, но и ризичен потек Урбан Рекордс кој што го направи, затоа што ова е нешто ново што ние не сме го имале кај нас во Македонија. И сега одеднаш немаме некој звук баш западњачки, како што кажи, се викаме вау, тоа е тоа. Да. Значи, ами ова треба да излезеш од комфортна зона малку. Ами ти ние све што направивме несвесно. Ние не очекувавме дека така ќе пукне работата, не ни знаевме дека така ќе пукне работата. Работата беше пукната, ние не бевме ни свесни. Да. Само едино што направивме, го снимивме спотот и го ставивме на YouTube. Наредниот ден веќе во очите на другите бевме нешто друго. Вау. Кои се овие? Да. А јас сидов на работа, поминував покрај школи, деца ме бараат да се сликаат со мене. И ти си викаш, чекај со мене? Да. Чудно е. Кога ти не си свесен за тоа што си го направил. Ама веќе почнува нас да не стане уесно, не достигаат секој ден пораки на луѓе што сме го сменили животот. Ме разбираш, тоа за мене е... Многу голема работа. Многу голема работа. Е, браво, што ти прави музиката, е? Фанови колку сакаш, да, дефинитивно. А веќе барем сите оние кои што сте им пријатели на социјалните мрежи Facebook, Instagram, веќе знаете какво лудило е тоа таму по Урбан Рекордс и по сите членови. Доколку некој не следите, слободно да го заследите тракер, еве сега да те следат сите на Instagram. Сите, да. Да, сите затоа што таму често се објавува што е ново, што поминело, каде ќе настапувате и така натака. Кажавме дека вечер ва снимаш нов спот, таа песна е сосема различна од Неволја. Сосема различна. Нема допирна точка, нема со неволја. Ле. Браво. Ете, гледаш и тоа треба да се различен. Мора да се различен. Не може да биде цело време исто. Добро, кога ќе го снимаш спотчето, пак ќе те викнеме што? Да. Да го промовираме спотчето. Да. Ќе видиме коли ќе има, сигурно? Две. А, две коли ќе има само? Женски ќе има? Не. Ете, спот со коли, толку откриваме, така? Толку откриваме. И еден мотор. А еден мотор, па добро. Рапер без кола и без мотор не бива. Да. И без жена не бива, ама и сега твојот спот без жена нека оди. Да. Мојот спот може да пројде нека. Добро. За самиот крај гледам дека уште две минутки имаме, имаме спот Шампиони. Таа песна која што мене прва ми влезе во уво кога ја слушнав на YouTube, така и дознав ја за тракер, тоа е нешто кое што прво пукна од тебе или не? Да. Да, ако не ја важиме со Таско, не ме боле. Таа беше првата што пукна. Да, но јас сум Шампиони прва. Шампиони е мој сингл, соло. Так. Без никој, таа за мене пукна прва. Иначе дуетите и другите песни. Да, добро. Ниф не ги зборуваме сега затоа што ги немаме сега измонтирано, Шампиони ја има. Да. Прекрасна е Шампиони, мене посебно ми се допаѓа. Мотивациона. Да, мотивациона е, ти дава онака... За луѓе што имаат цел во животот. Да. Ама сите треба да имаат цел во животот. За жал немаат сите цел во животот. Да, знаеш дека си по право. Да. А треба сите да имаат цел во животот и треба да бидат мотивирани. Јас мислам дека Урбан Рекордс колку да зборувавме или колку ќе ве сакаат, толку ќе имаат и тие хејтери или сега што ги велиме, но сепак не останувате незабележани и сите знаат што правите, каде сте, каде настапувате, тоа е сепак еден вид на љубов и мотивација, без разлика, сигурна сум дека давате мотивација и на помладите генерации кои што сакаат да прават нешто со својот живот и се викаат чека овој од Урбан Рекордс успеа, зошто да не пробаме и ние. Да. Тоа мислам дека најубавата работа што може да се случи кога некој ќе биде успешен, да даде пример за другите. Еве јас од обичен некој да кажеме што иде во школа и сонував за Eminem, сега можам да бидам нешто што на вистина го сакам. Да, и тоа го направивме. Откако почнавме да снимаме, се појавија многу деца и поголеми што почна да снимаат песни, да знае, сите ги пратам. Така? Чи сите ги пратам. Има добри, има лоши, меѓутоа ми се допаѓа тоа што покренавме нешто, да се работи. Така. Исто како што постарите не покрена нас. Така. Кога бевме мали. Така, сте дале убав пример. Тоа е тоа. Многу ми се допаѓа. Тракер, фала ти многу што дојде. Повторно ќе ни дојдеш, повторно ќе се видиме. Сега ќе ја пуштиме Шампиони, песна која што исто така мене многу ми се допаѓа. Вие работете се таму, поздрав до сите. И ќе се видиме следна прилика. Следна прилика. Ете така. Поздрав до вас, почитувани гледачи. Баш ми е драго што бевте заедно со нас. Ке продолжите, нели нормално, затоа што колегите се веќе спремни со нивните гости. Но за да го одјавиме ова гостување на тракер, одиме со неговата Шампиони. Поздрав.
šampioni. Ne, nema da padne me, tu ne stane me šampioni. Niko nema me topreni da me povredi, ne me boli. Kjeka sam vrzdeše vidio deka ne stignat milioni. Samo jo ti mi odoniv kao pravi šampioni. Ne, nema da padne me, tu ne stane me šampioni. Niko nema me topreni da me povredi, ne me boli. Kjeka sam vrzdeše vidio deka ne stignat milioni. Samo jo ti mi odoniv kao pravi šampioni. Ja od malo sam na misija, ušte od malo imam vizija. Ili sam samo glup, paka nema da mi sruši son, ni ambicija. Nikoj nema da broj imena sitna. Mnogu dao se, a gdje mi vratiš hip-hop. Luge ne veruva, ja kim dokažem da si teži mi najmilo. Strvniko volci, uglavnom stop mi je samo daj, samo daj. Muave to ti meša samo rapuvaj. Postanov posleden kao samuraj. Neka to je koji bilo, neka vidi, nema da im padna. Titula me čeka, vreme nemam, gram da ja zemam. Ić negi ebam, doma ne mi dale tena, redno godina dena. U treki imam sin, šake bara, nema šansi, ja mu rećam deka nemam. U mene ima lep melevar, doma ne mi dale denar, para voti me na evra. U treke sagam gdje mi treba, tako da si kažam deka nema. Šampioni, ne, nema da padne me, tu ne stane me šampioni. Niko nema me topreni da me povredi, ne me boli. Kjega sam vrzdeše vidio deka ne stignat milioni. Samo jo ti mi odoniv kao pravi šampioni. Luta me nemam kompas, kompas. Prvo igra me za obraz. Vtoro može bi sam luta, ali mojte luge ne može da legnat na poraz. Nikad, e toa je prava ekipa. Ko drži me svoje to sproti zego što ni vika. Muave ti ne me interesira, pakujak me gramu i sada prodam jezika. Na dvore ladno i gladno, ja nema ve, molam da mi dajete, dajete. Posljednji od denarke mi go dajete, pošto mora se najede me. Neka to je koji bilo, neka vidi, nema da im padnam. Titula me čeka, vreme nemam, gledam da je zemam. Ić negi ebam, doma ne mi dale tena, redna godina dena. Kijem sin šake bara, nema šansi, ja mu rećem deka nemam. U mene ima lep melevar, doma ne mi dale denar, para voti me na evra. U treke sagam gdje mi treba, tako da si kažem deka nema. Šampioni, ne, nema da padne me, tu ne stane me šampioni. Niko nema me dopreni, da me povredi, ne me boli. Kjega sam vrzdeše vidio deka ne stignat milioni. Samo jo ti mi odoniv kao pravi šampioni. Ne, nema da padne me, tu ne stane me šampioni. Niko nema me topreni da me povredi, ne me boli. Kjega sam vrzdeše vidio deka ne stignat milioni. Samo jo ti mi odoniv kao pravi šampioni. И продолжуваме со вториот час од летната програма. Добре дојдовте и од мене. До 13 часот денеска уште две гостувања и две теми кои што ќе ги отвориме заедно со колешката Билјана Дебарлиева, која што ќе ни се придружи во студиото некаде околу 12 часот и 30 минути. А следниве 25 минути во летната програма ќе раскажеме една убава музичка животна приказна на нашата гостинка Виолета Николовска, која што живее во Копанце, тоа е село Тетовско. Да. По потекло е од селото Реце. Така. Ренц, Шкодар. Во Скадар се наоѓа тоа. Скадар. Албанија. Да, Албанија. Виолета е по потекло половина македонка, половина албанка. Она што ме фасцинираше во нејзината животна приказна е тоа дека заедно со нејзината мајка се и фамилиарно всушност, како семејство се големи почитувачи на македонските стари песни. Така. Знаете, пеете песни кои што ми кажавте, според податоците кои што ги имате, се стари и повеќе од 800
години. Песни кои што може би никој не ги слушнал. И надоле. Знаем до 30 песми, што мојата мајка го пееше. И јас со љубов сум ги пеел заедно со мојата мајка. Така, прво добро ни дојдовте во студиото. Вашата мајка има 93 година. 3 години. Вашиот дедо, таткото на мајката, живеел 99, така? Дедо ми 99 година се женала со мома 25 година. На 99 да. Години направи свадба. Да, не направи, не знам направила, не, ама тој бил лептен богат и за да не го губа богатството. И го дала момата за да може да има наследници зашто немала деца, по Господи дала една синќ. Така. Мојот дедо и после мајка на дедото моја умре кој наполне 26 година. И пак останала со таткото 90 и скоро 100 години. Така. Ајде сега да се вратиме поред и да раскажеме вашата музикална животна приказна. Кажавме дека фамилиарно сте посветени на музиката. Не да, само така. Вие, не само вашата мајка, туку многу роднини и роднини од вашето семејство ги сакаат убавите стари македонски песни. Ајде прво кажете ми од која област доаѓате од Албанија и кога всушност доаѓате да живеете во Македонија. Ваке сега, мајка ми е потеклото Ербел. Аха. Што падна на малото ова Дебар, што е Албанија. Значи, тие бил живеше порано во Македонија. Отидна да прешета во Албанија и се затвори граница и веќе не смела да го види ова сладка земја незина. За жалност, дур починала Енвер Оджа. После мајка ми дојде, го видела земјата. Го бакнуеше земјата, уште имам трема, значи радост. И на крај стречата ме донела мене да и наполниме на мојата мајка желбата се мажев овде. Во и Македонија. да продолжим понатамо да и кажем на свите македонците што е во Албанија, значи да не го губа традицијата, да не ги губа песмите, да биде народ како треба. Зашто и на време Енвер Оџа сме го криела љубовта према земјата Македонија. И да ти кажам, се чувствувам прекрасно што сум на ова место. И така да продолжимо нашите песми да не исчезна. За жал, тие песми тамо старо не се слушна овде. Ама јас ќе се борим, ќе се трудим да ги продолжим тие песми. Заедно со вашата мајка го имате наследено талентот од незината. Да, мама, од вашата мајка имате и прекрасен глас за пеење. Да, за жал мајка ми не успеала да ги пее песмите јавност. Ама јас сакам да и наполним незината желба, ќе го пеем јас за нега. И сега вашата мисија е не само за македонците кои што живеат во Албанија, туку и за македонците во собствената земја да им ги пренесете. Да. Да и пренесеме убавите стари песни. Кажете ми тие песни кои што имаат потекло по 800 години и повеќе, од кои краишта потекнуваат тие песни што вие ги знаете? Така сега, ние во Албанија, свите македонците една дел е наресен, а другите е расеена на свите градови на тоа време како нас како не расеела Албанија, не носела на ранц, на скадар, што нема ни еден македонци другу. Па до душа татко ми е тамо. И така со љубов мајка ми не научала скришон, не смеевме да зборимо. И го научивме, успеевме да го научиме. Успеевме да како го научивте македонскиот јазик? Ете, ако во времето на комунизмот, во времето на Енвер Ходжа, таму не смеело ни да се зборува македонски. Скришон, како го научеше? Скришон. Баш скришон, ама сега по-друго се збори овде, а тамо тотално се збори друго. По-различно, диалекти затоа, се во прашање, да, така? И затоа јас сум мало, го мешам мало диалектот од старо времења и ова нашиот вамо. Ама и затоа збори малце како добро, мешена. Се разбираме, тоа да, е најважно. Така, така. Како што ве учеше вашата мајка на македонскиот јазик, така почна да ве учи и за песните. Песните... Предпоставувам дека вашата мајка беше и се уште е најголем изворот каде што ги учите песните. Така, и продолжува на нашите внуци да и дава таква
љубов, ама ми е, ја имам љубов и на песмите албански, сум пеела во Албанија, сум бил и на екстрада, и да ти кажам, и многу убави песми и нашите Албанија. Албанија е прекрасна земја и љубов имам огромно према родно место. И тамо, што се вика, сум живела добро, не можам да речем. Редимот сме го почитувала према законите, ама пак љубовта према мајка ми е една огромна, зашто сакам на мојата мајка да ја наполним желбата нејзина. И да ја продолжите нејзината мисија? Да продолжи да ми живи и да го чувствуе исто каде е таа на мојата место. Ајде да слушнеме еден рефрен да ми испеете од една песна постара, која што не е толку позната. Не, најстарата песма е Колепко пусто да остане. Така, за да испееме повеќе, може рефрени од песни да ми пеете, да го слушнеме и гласот кој што го... Како се вика оваа песна која што ја слушна? Таа се вика 14 дете скриено на бунер, семето македонце да не се изгуби. Така, стара песна е, така? Тоа е најстарата песма. Колку? Може да речем 800, зашто на тоа време, веќе ти кажам на кратко за песмата. Значи, што било македонци и католици, не само македонци, христијани, да речеме, турците ги штројала мажите. За да нема, да не се шири семето каурска, католицка. Така. И за тоа една баба, свите мажите, свите ги штројал, и една баба скриела во бунарчето 14 годишен дете. И за тоа тоа 14 дете, годишен дете се преженела после со 10 жени. За да има на сите деца. Так. Виолета, кој е вашето моминско презиме? Ја се презивам во Албанија, Виолета Ника Лека. На галена Лека. Виолета, на галена Ника Лека. А по право Ника. Никола, например, како се викамо ми е Никола. Таму е мало пократена Ника. Так. И сега фаќаме два периоди за кои што разговараме. Периодот на Енвер Ходжа, комунизмот, кога во Албанија не е добро и за самите албанци, не и за камоли за етничките заедници кои што живеат, имало режим. И сега еден убав период кога сите имаат права, меѓутоа вашата мисија сега за која што зборуваме е на македонците кои што живеат таму, повеќе да им ја разбудите свеста и чувствата за тоа, за богатството кое што го имаат, овој пат како музика и како традиција. За жал почна да се исчезна. Зашто... Има ли многу луѓе како вас? Тоа ми беше следното прашање во можам да речем Албанија со кои што контактирате македонци. Сака, сака, ама нема криле, нема кој да го вода. Како ја, мене до сега немаше кој да ме водеше. И за среќа благодарењето на колегите Маријан и Тони. И се благодарам со све срце и ги сакам. Тија ми дава можност за да го водим овај дел и немам да бидем никош. До сега немате снимено песни македонски вака? Не. Ги немате снимено? Не. Ги пеете само вака во живо? Сум пеела, например, по друштво, по пријателите. Сум пеела. Ги знаеме многу талентирани музичари што е ова у Македонија. Ама за жал ги тражала само песмите да ги фотокопира и да ги зема према нива, ама ја не сум дозволил.
Имате ли некоја идеја, ете, како во, кога сте живееле во Албанија, пред да дојдете во Тетово, пред да се омажите во Македонија, ми кажавте дека сте снимале песни на албански јазик? Да, јас сум сега... сум снимала песни на албански, па сум бил директно во студија, значи сум бил и на проба тамо на концерт, сум пеала песни албански, сум глумала на театар, на игроно, так, за све. Сега ќе ми дозволите прашањето само да го поставам. Так, дали во Македонија имате идеја, ете овие песни кои што ги знаете, кои што се многу стари, некако да ги зачувате. На вас ги пренала вашата мајка, да. Е сега вие имате мисија да ги пренесете на идните генерации. Ја имам идеја голема, значи да има некој жирант, убав жирант, за да може да не води. Јас сум спремам за све, значи свите песмите што ги знаем, и новите и старите. Можем да пееме песми од македонците овде стари. И можем, спремна сум за све, само треба добар жирант. Добар жирант, ако и треба што, и за... Што значи жирант? Кај нас жирант е во банка, кога треба кредит да земеме, на што мислите тога, значи, тоа да... Некој, менеджер мислите? Менеджер. Е, добро. Ние викамо жирант таму, кај нас се го мешав мало, извини. Не, не, добро, ја затоа да преведам добро. Да не ги збуниме гледачите. Требаат и средства секако, меѓутоа треба и ете менеджер за да ќе ми треба, за да можем, зашто ги знаем ова песми, и како се свира, и према и како ги свира, према музиката, знам да ги водим. Значи, јас сум спремна за све што и не ме, немам некакво трема, некој проблем. Така, ајде да слушнеме уште една песна, исто од постарите. Е, постарите, не нешто љубезна, да го пеема. Љубовна песна, а, следна. Ако и сакаш, и ова 20 година синот, мајка го чека. Оставам на вас, ајде рефрен, повторно, од уште една дел. Песна, да. Чека, двајес годин. Чека. Врати мою
надале. Така. Оваа песна која што ја слушнавме, како се викаше, да подсетим уште еднаш. Мајка чига синот, повторно стара песна. Година, да. Колку време стара? Стара? Да, е 300 година. 300 и навамо. Така. Так. Према мајка ми што каже. Значи, так. Благодарение на вашата мајка го учите додека живеете во Албанија македонскиот јазик и овие македонски песни. Да, си пеевте со неа заедно? Нон-стоп. Да? Од дете. Песмата, например, девојче, црна јабојче, таа песмата. И судбо моја, го знае и мојата мајка. Тоа е жално, си вистина е тоа песма судбо моја, судбино. Каде денес живее вашата мајка? Во Албанија си е? Сега живи во Албанија, благодарение на мојте брат што го гледа, ка кралица. Значи имам прекрасна фамилија, горде се горде. Фамилијата вие денеска во Албанија, живее се уште таму, вие сте единствена. За жал, сите е таму. И еве овде. Ходите ли натака, патувате, ви доаѓа тука сега, на гости? Сега ја идем стално. Добро. Ама живот понекош те прае за да не можеш да идеш стално последното време. Така е малце деца ви... раснем, се школуе. Пред колку време дојдовте во Тетовско Копанце, колку време живеете во Македонија? 96-та. Да, тогаш прв пат доаѓате во Македонија? Да, прв пат. На колку години тоа? Ја бев 25 години. На 25 години прв пат доаѓате во Македонија? Да, прв пат. И потоа ја носите и вашата мајка тука? Да. После многу не, време. Мајка ми била и пред тоа. Отидна да ги сретне фамилијата у Скопје, Карајфил Постолој. И ги поздравимо сите. Значи била пред вас? Да, била. Има фамилија овде мама. И за жал, мама мало изгуби, мало мислена и... Па добро, веќе и годините си го прават своето. Колку кажавме дека има? 93 години. Здрава, права, иде... Све е само мало склероза и тоа... И уште пее, сигурно, така? Пее таја, таја пее кој спие. Тоа сигурно ја одржува во живот. Да, таја пее кој спие. Песните кои што ви ги пренесуваше вашата мајка, ги имате некаде запишувано? Ништо немамо запишувано, зашто мене ми е на срце. И све го имам на ум. Ги пеем и сама ги пеем. Значи, живот ми донела многу... несреќи во живот. Фала му на Бога, верувам на Бог многу. Значи, и према Бога ми дал сила да ги поминем и сваки искушение што ќе ми дава Бог со задоволство ќе го примам и ќе го прескокам сваки задоволство што ќе ми дава Бог, доброто и лошото. И тие песми што ги пеем од мојата мајка и моите песми албански што сум ги пеела тамо, тоа нон-стоп и ги продолжим. Сваки ден пеем максимално 4 сата ваке, да ги составаш свите минути, то ги пеем. На вас ви ги пренела вашата мајка. Вие на кого ќе ги пренесете сега? За жал, имаме ли некој во семејството кој што ќе го наследи ова ваше? За жал се трудив за да ми биде моите деца. Ама за жал ниедно. Мојата черка има глас, ама сестра ми се повлекуе. Ама и шала, Господ понатамо, внуците мои. И шала понатамо, а за жал не. За жал сега, за сега не? Да, за жал сега, до сега не. Има черка ми прекрасен глас. Кој ќе го слушам по некој шпе и викам, хајде и одма допира. И викам, зошто черко? Но, ја споминавме вашата мајка, но тука да не го изоставим и вашиот татко, ми кажавте во муабетот пред... емисијата, дека и вашиот татко исто така бил по музиката, така? Да, на нашата фамилија, од нашата на страна од таткото, ние сме свите, татко ми имаше 4 брача, значи свите децата, свите се бавевме со концерти, со игроорно, со ова. Ама јас сум бил мало по джамбаз, мало и поче сум бил по песмите. Гласот ми беше одличен. И така. Так. А продолжиме пак да го имамо тоа љубов. На двете страни ја имам љубовта на родителите, тоа потеклото, крвта на песмите. Так. Интересно е преку разговорот со вас да се запознава македонската музичка историја, дека има многу стари песни за кои што младиве генерации денеска не ни слушнале, не ни ги знаат. Камо ли да слушнале како, за нив? Како гледам, не интересира. Знаеш... Ете, вие сте една
жива енциклопедија која што крие во себе многу многу песни. Ако и продолжиме, ние нонстоп да активирамо и младите со нас, јас сум спремна, значи и тие ќе има љубовта. Значи нека го продолжи нивната музика, тоа е прекрасен, е млади, мораме да идемо по младите, ама да не забрае и староста. Значи треба да организирамо. Ние не организирамо, ние само се повлекуваме. И ако и се повлекуваме, нормално ќе исчезне сваки песма што е македонско, без разлика Албанија па Македонија. Преку фестивали, преку снимање на албуми, може да се зачува македонската стара песна. Да, ако има можност за организација, јас сум спремен, немам никаква... Сум роден, Господ ме дал роден на песмите, и можам и да сум спремен и за младите, да ги активирам, да ги научим, да ги пее ова прекрасни песми, зашто има една песма Убо за Дилберот. Многу прекрасна. Се вика: Моме, море, моме, убава, е дај ми вода од твоја тараце. Е нема, нема Дилбере, рацето ми е скршено. Так, еве, мене ми пишуваат и колегите од режија дека имаме гледачка која што се јавила да ве поздрави, била восхитена од вашиот глас, ќе ја поздравиме. Не знам дали треба да ја вклучиме или ни се исклучила, но немаме веќе и време, ни завршува гостувањето, да се исклучила гледачката, но ќе ја поздравиме и благодариме што ни се јавила. Госпоѓа Виолета, вам ви благодарам за гостувањето, за тоа што ни дојдовте од Тетовско Купенце денеска, да ја раскажеме вашата животна приказна, вашата за љубовта кон старата македонска музика, кон старите македонски песни, кои што се чуваат и се пренесуваат од генерации на генерации, и оние кои што ги слушнавме денеска, најстарата беше дури 800 години. Да, така. Бидете здрави и живи, продолжете да ги пренесувате песните на идните генерации. Благодарам на сите и сите требамо да се трудимо за да може ова прекрасни наследници наши да не ги забраемо. Да. Да не, зашто и мие ќе дојде време, ќе не нема на ова земја и ќе ни биде и нас жал некој да не забрава. Така. Ви благодарам за све што, со задоволство дојде. Дојдов и мило ми е што го дадов ова прекрасен талент што ми го даде мојата мајка. Така. Ви благодарам. И го сакам мојата мајка со све срце и се благодарам на мојата мајка што ме родил и да ми живи 150 година. Ви благодарам уште еднаш, нека е здрава и жива и се разбира. Вас, почитувани гледачи, ќе ве поканам да останете со летната програма и понатака на Канал 5. Следуваат кратки реклами и последниот разговор и последната тема за денеска со колешката Билјана Дебарлиева. Добар ден, почитувани гледачи. Во продолжението, во овој последниот дел од денешната летна програма, се дружиме заедно се до некаде 13 часот. Во неја зборуваме за тоа како на најдобар, правилен начин, под стручен надзор, да ги намалиме килограмите, доколку се тие проблем во нашето секојдневие, бидејќи не смееме да дозволиме прекомерната телесна тежина да стане проблем за нашето здравје и за нашето тело. Исхраната е една од единствените одредници кои што можеме да ги држиме под контрола. Конечната одлука за тоа што, дали и дали нема и дали ќе внесеме во телото е сосема наша, лична, затоа треба да избереме здрава храна, избалансирана во вистинско време, која што ќе оди во прилог и ќе придонесе и за добро здравје, но и за одржување под контрола на килограмите. Во денешната летна програма имам две гостинки. Веднаш до мене Емилија Спасовска-Мојсовска, нутриционист, и веднаш до неа Елизабета Јанковиќ, која што во кратки црти, ама важно и значајно, ќе ни раскаже како ја почна приказната со намалувањето на килограмите и веќе преминувањето на поздрав начин на живот кој што ќе продолжи понатаму. Добар ден и добре ни дојдавте. Добар ден, добро ве најдовме.
Добар ден. Поздрав до гледачите. Благодариме на поканата и се надевам дека ова ќе биде денеска оваа тема потик на многу кои што се бора со високот килограми и сето тоа ќе имаме еден пример кој што ќе биде достаден за сите оние кои што имаат тригер фактор за да почнат и веднаш може да почнат и резултатите да бидат во позитивна смисла во однос на здравјето и на вишокот килограми така, да ги изгубат. Така, многу мина од нас, никогаш сакаме, а не знаеме како, од каде да почнеме, од каде да ја добиеме вистинската информација така. И да продолжиме така. Емилија, може ли накратко како во овој тебе проблемот со покачената телесна тежина, бидејќи е проблем и кај нас во земјава, но и во светски рамки, почнувајќи уште и од најмладата возраст, која понатаму може да си носи некои последици по здравјето. Секако дека прекомерната телесна тежина представува еден светски проблем, кој што порано се сметало дека е состојба, но сега веќе се смета дека е и болест. Таа дебелина, односно вишокот на килограми, представуваат акумулирање на телесни масти кои што се депонираат во организмот и даваат секако несакани ефекти. Во однос на здравјето, таа зголемува веројатноста за кардиоваскуларни заболувања, вишокот на килограмите се само видниот дел од она што може да што се случува, но покачениот холестерол, развојот на тип диабет тип 2, кардиоваскуларните заболувања, вишокот на килограми, хиперинсулинемијата и така натака, сето тоа се еден комплекс на избир на вредности покачени на крвната слика кои што го укажуваат оној метаболен синдром. Еден синдром, значи повеќе доведува до оној акумулација на масно ткиво кај што се акумулираат оние масти, оној наречен стомачна акумулација, укажува на развој на за пет години дека може да дојде до заболување, односно метаболен синдром. Бидејќи околу 500 милиони возрастни страдаат од дебелината и тоа се укажува уште од најрана детска возраст и многу е важно како ние ќе ги воспитаме нашите деца, како ќе им го дадеме пристапот во однос на исхраната и како во текот на животот ќе се справуваат со исхраната. Секако дека најважна причина за да не се доведе до прекомерна тежина е да не се внесува процесирана храна, односно да не се внесува трансмасти, храна богата со шекери, адитиви кои сериозно ќе го нарушат здравјето на човекот, а истовремено да се вклучи и физичката активност. Превенцијата од вишокот килограми е ниски, односно намалување, некористење на високоенергетска храна, и физичка активност. Така да. Веќе покачената телесна тежина не треба да ја гледаме првично како естетски проблем, бидејќи многумина кои се соочуваат со такво нешто настојуваат да ја намалат тежината така за да си дојде телото во некоја, нели, велиме, така, нормална линија како што било претходно. Поредко помислуваат на тоа што може штетно да влијае на здравјето. Дали барем во секојдневната твоја пракса кога се соочуваш со луѓе кои што без разлика на возраста сакаат да почнат да ја намалуваат тежината, прво што ќе речете, сакам добро да изгледам, а второ кога ќе се спомене така е на второ место здравјето. Како што беше случајот со Бети, кога дојде се слушнавме, договоривме средба, условот кога се слушнавме, значи беше крвна слика да направи и урина да ги видиме, да го видиме електролитниот статус, да видиме целата крвна слика. Со тоа да направиме еден чекор, што понатака треба да направиме. Бити вик имам вишок килограми, сакам да намалам добро, во ред ке ги намалуваме килограмите, но јас да видам крвната слика. Така и се случи. Бити направи крвна слика и јас кога видов крвната слика не ми се допадна и не можам да делувам панично околу Бети, но и кажав дека може да доведе до сериозно заболување како што е диабетот. Бети е далеко од сето тоа, но за кратко време тие вредности и параметри што беа покачени се решија. Уште малку има да се намалат, бидејќи се уште сме ние рано, 3 месеци е на режимот мој на исхрана, но можам да кажам дека шекерот од 8-ца се намали од 9 се намали на 5, што е многу добра работа во однос на тоа што
бити на време дојде кај мене се се јави за да не се развие оној диабет што нели и добро е што во овие 3 месеци немало откажување туку продолжувате заеднички понатаму заедно не се случи така, да. Јас ја слушам Бети и таа мене оној холистички пристап во односот на во однос на исхраната кога има Бети кризи кога се случува и секој сака да касне чоколадо или да. Благо има роден ден има прослава има повод. Вот можам да кажам со изненадување, јас никогаш не сум и признала дека Бети е херој во цела ова ситуација, но еве јавно ќе го кажам тоа дека е фантастична за соработка. Значи ретко таков елан за да се бори со вишокот килограми и здравието, целата незина фамилија, незиниот сопруг, незината мајка, ќерка, дедо, баба, сите кај Бети беа едно сплотено семејство за да помогнат нормално да што нормално на секого ни е потребно. Сами никогаш веројатно така не би можеле да го изодиме сето тоа. Така да. Колку време Елизабета се соочувавте со покачените килограми? Сум имала проблем со големината телесна тежина и уште како дете, меѓутоа тоа не било нешто алармантно, меѓутоа во граница на нормално. Имаше период кога кога ги зголемев килограмите, да речеме драстично, меѓутоа никако не марав околу тоа. Потоа следеше период кога нели веќе стануваш тинеџер, сакаш да изгледаш убаво, да се уклопиш во средината, нели излегување и ред други работи кои се својствени за еден тинеџер. Тогаш ослабев, да речеме, многу килограми, меѓутоа кога веќе следеше семејството, поготово кога дојде на свет мојата киркичка, јас се премногу килограми качев на мене. Се трудев да ги симнам, меѓутоа никако се на некој погрешен начин. Популарна е една диета што врти по социјалните мрежи, меѓутоа јас не знаев дека мене, да речеме, таа не ми одговара. Јас сум ја држала, да речеме, 5 дена диетава, 6-тиот ден јадам јагле хидрати, кои што на мене на организмот не ми одговараат. И во тој контекст, нели, бадила ги држиш 5 дена, кога 6-тиот ден надохнадуваш се. Затоа велиме е добро, така, да се консултираме со некој кој што добро знае, ќе ни го следи и организмот, и состојбата, и ќе ни го даде она вистинско. Да, јас кога почнав, мене кога ме убедува моите членови од фамилијата, па да почнам со нутрициониста, бев убедена како повеќето луѓе кои што размислуваат, јас знам како треба да се ослабне, овош е зеленчук, тоа е тоа. Меѓутоа не било така. Не било така, значи најголем иницијатор беше мојот дедо да започнам со исхраната. Направивме крвна слика како што каже Емче. Кога ги видов резултатите, навистина се запрепастив. Многу ме исплаши како една мајка, жена која што понатака е потребна на своето дете. Кога ги видов резултатите од шекерот, замастеноста на црниот дроб, многу тешко некако холестеролот, да, почнав многу тешко да функционирам. Најверојатно, проучувајќи потоа, нели, кога ќе прогугламе, кога видов дека замореноста всушност ми од замастеноста на црниот дроб, јас не функционирав нормално. Значи јас се заморував многу често, домашни обврски околу детето, нели, сето тоа мене ми ствараше некоја тежина. Не дека сега ми е кој знае колку лесно, меѓутоа со 20 и кусур килограми кога ќе ги симнете од себе, така, да. Верувајте ми дека е многу многу полесно. Општо за се, дали е тоа за гардероба, дали е тоа за здравствено, чувството на среќа, хормонот на среќа, самодовербата. Сето тоа е многу и кога ќе ослабнеш до некоја одредена килажа, не сакаш да бидеш повторно тоа што си, него сакаш да продолжиш понатака и понатака. Така, не се враќа човек на она старото, така, па макар и нели да мора да се откаже од тие некои задоволства и сладки, и благо, и чипсови, и грицки, и храна која што нели не се препорачува секојдневно. Да, јас не велам дека не сум, дека јас сум била како да кажам, сум се придржувала 100% кон тоа Емилија што ќе ми го даде. Значи, на почетокот ми било тешко, значи, моите дома јадат нешто. Па јас ќе земам еден гриз, ќе гризнам и толку бегам на страна. Па кога имате и мало дете, така подготвувате храна за него, така некогаш е тешко човек да одолее нешто да не проба. Нормално, јас морам да спремам за семејството, пробувам, нели, дали се во ред. Може да ги видиме и фотографиите за да направиме една мала, нели, споредба пред и потоа.
Ова е фотографијата, првата фотографија. Бити е пред да почне со режимот на неисхрана, пред 3 месеци. А втората фотографија е некаде вториот месец. На првата фотографија сум точно на роденденот на мојата керкичка, значи на 23 мај, а след нели споредбата е а започнав на 18 јуни. Значи тоа е оваа слика негде ка втора, оваа слика на отприлика, не знам, 1-2 август, да речеме, така некада. Значи целокупно кога ќе резимираме, да речеме, тоа е резултатот за овие 3 месеци. И навистина е голема и евидентна разликата, така? Па јас сметам дека да. Не се малку ниту 24 килограми помалку, иако е нели. Заеднички продолжувате понатаму, како рече Емилија. На почетокот сме, ама мораме да истераме до крај. Причин со ваков успех го постигнавте сето ова, така? Да, првиот семестар е совладан. Како што кажа, бити самата кортизолот кај неа беше многу поизразен во однос на серотонинот, ама чувството на среќа кога ќе се види во огледало, враќањето на самодовербата, среќна ми се јавува, вика, знаеш што направи со мене? Јас сум среќна жена, јас сум уште посреќна, викам, затоа што успеавме двете да направиме нешто што е заедничко. Можам да кажам дека првата средба, првата недела, па и сега има голема разлика. На бити очите и се смеат. Беше многу претходно тажна. Како ќе се случи тоа? Како ќе ги изгубам килограмите? Но и се случи. Успеваме. Да, никогаш сме со недоверба, така? Кога ќе дојдеме до една одредена граница, така? Дека можеме да успееме во нешто или пак нема да успееме. Така, голема волја пред се. И да напоменам, како што рековме, физичката активност е многу важна. Бити и вежбам. Значи, јас секојдневно знам таа што прави, каде оди и што сака да проба и да јаде. Сакам да кажам, има и моменти кога се случуваат средби, фамилиарни прослави. Секако дека нема тоа да и го одземам задоволство, бидејќи тогаш правиме полош, него потекнуваме серотонинот, се гледа на трапезата, меѓутоа имаме голем успех за почеток и одиме до крај. Така, сега. Поддршката на Емилија, која што е константна, ти дава поголема мотивација за да продолжиш понатака. Значи, јас сум се нашла и во ситуација кога сум била на прослава или било на одредено место, меѓутоа она е постојано на вибер и комуницираме. Им че може ова, може тоа да се, значи која комбинација да се направи. Сега нешто нели од сами што се знаеме, меѓутоа како да ви објаснам, и кога сме на прослава, да речеме или било која друга седенка, јас не сакам да го прекршам тоа заради тоа што јас сакам да кога следниот пат ќе отидам кај неа, да бидам уште позадоволна. Значи не сакам да се разочарам сама себе, а потоа и неа. Така да, мора да се придржуваме нели до одредени работи, така кога нешто почнуваме да го правиме за да го постигнеме успехот. Индивидуално е кај секого, така? Без разлика кој колку килограми и како што има, па од друга страна нели луѓето кои што мака мачат со ниска телесна тежина, па за да ја надополнат, од различна етиологија, значи истиот начин на исхрана, режим, подготовка зависи од во зависност состојбата, од така и она што сакаме да го постигнеме. Така, во зависност од незината здравствена состојба, во зависност од незината желба, храна која што ја јаде, која што не ја јаде, храна која што настојувам да биде присутна со цел да се посака, да се дојде до посакуваната цел. Сепак на оној разговор што го правиме во првата средба со со индивидуата, јас ги собирам сите информации за незиниот живот, како работата, физичката активност, како јаде, како се храни. И сметам дека најчест проблем со вишокот на килограми е процесираната храна, газираните пијалоци, лебо, чекерите. Но сето тоа има замена за здраво благо, има замена за леб кој што е интегрален и прераспределба на главните оброци, кои што секако треба да бидат 3 главни оброци, 2 ужинки, ќе се вклучат тука и овоше, ќе се вклучи и благо кое што не е дозволено, али го дозволуваме во еден месец како слободен ден. Така да балансот го правиме со исхраната, балансот го правиме индивидуално. Така, дали Елизабета, сега повеќе пати во текот на денот јадете помалку количински, да речеме, или вистинската храна која што она е предодредена, отколку порано или каде грешката ја правевте, знаете или пак не? Јас ја знам грешката, бидејќи јас не сум љубител на благо. Емка, тој проблем со мене го нема, меѓутоа има проблем, да речеме, со одредени намирници кои што јас на вистина не ги конзумирам, вклучувајќи и рибата која што она секогаш аудира на тоа дека треба да се внесува.
јадам помалце, у смисла заради тоа што и количински да сакам да изедам многу повеќе, не можам, значи, доаѓа тие нели мучнини, не се осеќате убаво едноставно. Во суштина, доручкувам, ручам, а често знам и вечерата да ја прескокнам. Меѓутоа, сето тоа се водам кон темпото на животот. Значи, им кај спомна и вежбање. Јас до сега нешто орбит рек пробував да вртам, меѓутоа сега од следниот месец ќе почнеме континуирано, значи, во теретана и одредени работи кои што се потребни, да речеме, за телото, бидејќи јас сум сега се уште на почетокот. Значи, пред мене стои уште долг пат до тоа посакувана цел што ми е замислена во глава. Јадам, значи, многу нормално, се осеќам убаво, не се осеќам тешко, значи, после јадењето, него се осеќам убаво. Го нема тој замор кој најчесто доаѓа после јадењето, така? Јас имав и други одредени проблеми, да. Значи, јас имав проблеми со нозата, јас имав огромни болки секоја утро кога ќе станев. Мислејќи народски кажано дека имам некои шилци во пети, нели тие што биле, што ги спомнуваат, јас немам проблем сега, никаков. Така. Абсолютно организмот никаков. Веќе функционира на поинаков начин од она што било предходно, така кога ќе да. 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 Се е подобро, се е поенергично, се е пополетно, а и кога веќе ги постигнувате резултатите, јас верувам дека се уште поголема сигурност, така? Се оди кон постигнување на крајната цел. Така, како што Бити го кажува ова и го принесува на сите оние кои што имаат вишок килограми, ние направивме една група на Facebook, се викаат Згодниците на Nutrijem. Значи, ние постојано ги споделуваме рецептите, тие што прават, како прават во текот на денот, некое колаче, благо. Значи, постојано ние комуницираме групно во тој чат, да може да го споделиме искуството. Многу ми е задоволство да кажам дека Бети е потик на многу жени, пријателки, другарки кои сега се дружиме и планираме најскоро време да направиме една заедничка дружба на кеј, да трчаме, да вежбаме и така да ги споделуваме и нашите позитивни, негативни искуства што треба да направиме. Значи, како што е Бети сега тука зад малите екрани, пред малите екрани не гледаат уште многу кои што се мои членови на Бети членови, да кажам, и потик на вишокот килограми и тие успева заедно со нас. Така да. Ада, повели. Сакам да нам дополнам дека и јас сум била една од тие, да речеме, што порано начинот на исхрана сум го доживувала како диета и како мачење. Значи, јас се мачев, ова треба да јадам денес, тоа треба да јадам денес, толку треба да јадам и сето тоа мене ми измачувало. Така, така и толку многу и време немаме веројатно во Точно. Значи, јас не можам како родител да готвам 10 јадења во текот на денот. Значи, кај Емилија да речеме го има тоа и ротирање на оброците, па јас си ги прилагодувам, да речеме сабота, недела, викенд кога сме слободни, да ги и нив, значи, да јадат од таа храна, јас што сум ја спремила. Значи, тоа се манџички такви работи, значи, што можат и они да ги конзумираат. Моментот ми е и друг што сакам да го кажам. Кога ќе ми пишат, да речеме, на Фейсбук, ама ти многу ослаба за кратко време, сакам да им кажам дека луѓето кои што се борат со поголема килажа, значи, со голем број на килограми, многу полесно слабеат. Кај нив побрзо и се забележува, точно, така? И тоа, и се зависи која возраст се. Значи, јас не сум слабела на 22 години, исто како што слабеам сега. Значи, сега ми е многу по-тешко. Има моменти на стагнација. Сега мислам, нека ми следеше тој период. Значи, има моменти на стагнација. Меѓутоа, јас не се откажувам, затоа што јас не сакам да се вратам на тоа што сум била. Така, така. Па, токму затоа, кога сами нешто преземаме на своја рака, ете, читајки ваква диета, онаква диета, ќе јадам цел ден само едно нешто, или нема да го јадам ова нешто, а може би токму тоа не е потребно, или ова што го јадеме ни штети. И многу брзо се разочаруваме затоа што не го постигнуваме резултатот, кога е вака постепено и кога сме со некого кој што и ние дава и поддршката, ама и вистинскиот совет, верувам дека тоа е таа комбинација. Тоа е правата формула. Не е инстант, значи не е инстант режим, како да кажам. Значи, ние го менјаваме начинот на исхрана. Многу често знам да дојдам да дојда до мене прашање, може би кога ќе заврши сето ова, па ќе ги вратиш килограмите. Не, јас нема да ги вратам, јас и на имка, баш и кажува, значи, јас и понатака ќе бидам во
контакт со неа, значи кога сето тоа, ајде да кажеме заврши, да, кога ќе успееме. Значи, јас сум свесна дека луѓе има кои што јадат, меѓутоа немаат проблем со килограмите, ама има и луѓе на група кои што јадат и имаат проблем со килограмите. Значи, јас сум ето во таа група на луѓе кога морам цел живот да се внимавам понатака. Да и вода да се напијам, па ќе се пати на мене, така? Да, кога се мачиме со нешто од кое не можеме излезот да го најдеме. Емилија, овошјето и зеленчукови, велиме, нели, постојано мора да се дел од секојдневието во исхраната, ама има ли значење кога барем овошјето треба да го јадеме и да го консумираме наутро, навечер, пред јадење, после јадење? Јас вака, како енергетска вредност, односно, овошјето ни треба во утринските часови, но секако и не сум за тоа да се претера со 1 килограм овошје во утринските часови, затоа што има одредени ситуации и состојби кои што не сме толку овошје да му даваме на организмот, бидејќи гликемискиот индекс е повисок, значи ради шекерите не е дозволено. Значи, јас не го практикувам тој тип на доручек со овошје да се стартува, но има и такви моменти кај различни тоа кај различни особи луѓе. Значи преферирам да биде тоа некој пробиотик, да биде односно кисело млеко или кефир, да се семки од тиква, сончоглед, што ќе ги искористиме мастите од оние од јаткастите плодови, па потоа е ужинката бидејќи имаме ние во текот на денот цел ден да каснеме и да гризнуваме по нешто со цел да го стимулираме организмот да не искризира во вечерните часови. Ако доручекот бил некој јогурт со овош или каша, после 2,5 часа имаме ужинка која што може да биде вклучено едно до две овошја. Така да овошјето во преголеми количини и кај некои луѓе може да биде и несакан негативен. Да, ги има шекерите, па тие од своја страна. Така во вечерните часови, па и него практикувам бидејќи може да се акумулира во масти, така да вечерата треба да заврши да биде еден протеин кој што ќе влијае во процесот на термогенеза, односно во процесот на слабење, а не да ја дадеме шекери кои што нели ќе имаат друг негативен ефект. Така, да. Ако сакаме нешто да направиме и да постигнеме, треба само да одлучиме, така, дека од утре велиме, ама некако многу мина што си одложуваат, има начин, има можност за да си се чувствуваме здраво, убаво и срекна. Така. Моментот кога ќе дојде. Така. Значи, буквално моментот кога ќе дојде. Значи, јас сум имала милиарда обиди да постигнам нешто, да направам нешто, меѓутоа, ето, така требало да биде. Ама дошол вистинскиот момент. И вистинскиот човек. Така. Ви благодарам, ми беше драго што денеска бевме заедно. Јас поделивме еве оваа успешна приказна, па останува време да видиме по неколку месеци така докаде стигнавме и што направивме. Така. Да ви благодарам. Благодарам почитувани гледачи и до вас за вниманието со кое не следевте. Имајте убав и пријатен ден и останете и понатаму со програмата на канал 5 телевизија.